Почитувани Кавадарчани, недела е ден за голема одлука. Во недела избираме во која насока ќе продолжи да се движи нашата општина. Не смееме да дозволиме Кавадарци да стане Кратово од 90-те години. Не смееме да дозволиме нов Ѕинго во државата. Нашата визија за овој град е поинаква. Нашата визија за Кавадарци е да биде убав, посакувана општина за живеење, просперитетна и економски развиена, отворена европска општина, со високи вредности и стандарди, современа, напредна општина за достоинствен живот. Општина во која граѓаните ќе бидат во центарот на вниманието со нивните потреби и проблеми. Општина на задоволни и среќни граѓани која ќе ги користи сите креативни и интелектуални потенцијали во создавањето подобра иднина за новите генерации. Општина во која младите ќе сакаат да останат, да создаваат и да ги градат својата сегашност и иднина. Ќе водиме грижа за сите. Ќе работиме транспарентно, ќе работиме одговорно, чесно и домаќински. Во недела ставаме крај на бизнис интересите на одредени поединци. Во недела ставаме крај на ова самоволие, ставаме крај на овие злоупотреби. Во недела гласаме за модерна и убава општина. Гласаме за транспарентна општина, општина со нула корупција, општина вистински сервис на сите граѓани. На 17 октомври гласаме за морални вредности, семејни вредности, општествени вредности. На 17 октомври да излеземе масовно сите и да го дадеме својот глас за број 12. Да гласаме за број 12, за советничката листа предводена од Диме Коцев, да гласаме за број 12, за градоначалник, за Горан Тодоров.